Италијан дојде во Скопје од далечна Австралија. Од топло, од кенгури дојде во Скопје. Токму така, од плажа на снег. Малку е ладничко, но мора да се адаптираме. Колку време беше во Австралија? Еден месец. Еден месец. Месец дена е доволно да видиш се? Или оне те прв пат? Па јако ми е 15-16 пат, Австралија е многу голема, многу голем континент, така да за гледање, за шетање, човек ако сака да шета, ако има желби, ако има пари, Австралија има доста. Добре, ајде се вака биде искрен и кажи ми за месец дена колку може да се спечели. Колку? Зависи на човек, ако сака да работи, може да заработи, може да пее, викенди, петок, сабота, недела. Зависи. Дали се тоа свадбени За едно странче има? Не, нема толку, не. Да не се лажеме, нема за толку. Може би, ако е добра турнејата, барам една скромна кола. Добро. Една скромна кола. Да, се Зборуваме за 30.000 евра. поволна. Не, за нова не. Твојот хит "Ти само ти", ја го знам. Колку време го имаше спеано? 15 години. 15 години. Стигна до Тајланд. Интересна приказна. Интересно, да. Шлагот на оваа турнеја во Австралија беше тоа што некаде после Стара нова година, враќајќи се од Мелбурн во Сиднеј, еден колега Гоце Манчи ми пушта видео на порака. Вика: "Брату, малку да те расположам и да ти го устреќам денот." И го гледам видеото. Кој е човекот, од каде е човекот, од каде оваа песна кај него. Но ете, значи тоа е македонски ресторан, каде што за време пауза, во вечерните часови, кога има музика, за време пауза се пушта исклучиво македонска музика. И ете на еден од двајцата главни кувари му се засвигала "Ти само ти", А дечкото е од Тајланд, така? од Тајланд, да. Тонг Тинг. Тонг Тинг ја знае на Ја памет знае за "Ти само ти". И кога го снимале, после ден, два, три му рекол: "Гоце, сакаш ли човекот што ја пее оваа песна да дојде тука?" Моментално е во Австралија. Изреагирал интересно и се договоривме и со Гоце и со газдата или на ресторанот Скара Рама 5. Така да денот пред да си дојдем тука, на моја иницијатива, отидовме во ресторанот, му направивме едно изненадување. Ти само ти ми лежиш на срце. Ти само ти, ljubezno ljubive. Ti samo ti mi ležeš na srce. Ti samo ti, ljubezno ljubive. Појачај malo. Во живо сме од ресторанот од Сиднеј, Скара Рама. Не е ни во Кина, ни во Тајланд, туку во Сиднеј. Газата е македонец, а неговата сопруга од Тајланд. А ова е главниот мајстор во кујната. Бос! Сега! Ti samo ti mi ležiš na srce. Ti samo ti, ljubi me nežno, ljubi me. Ti samo ti mi ležiš na srce. Ti samo ti, ljubi me nežno, ljubi me. Уште еднаш ја отпеавме "Ти само ти", но по препорака од Гоце му рекол бареме рефренот цел да го научи. Тонг се потрудил, така да направивме една мала фама тука и таму. Това видео колку има сега вјуз на YouTube? Па има 64-65 хиляди за 7-8 дена. Сега се познати во Тајланд. Како не? Зошто фолк пеачите заработуваат повеќе од поп звездите? Не избрам само за Македонија и за надвор. Искрено, Зоки, на ова прашање јас немам одговор. Едно време, па мислам дека една добра деценија завојњаците не водеа. Беа горе, многу погоре од нас. Ники пат не сум се запрашал
колку заработуваат, зошто заработуваат или Ако ако видите на заработуваат. турнеи, секогаш да одите ти Сузана Кавазова, Елена Велеска, македонците, например, Австралија или Америка не сакаат поп музика од Македонија? Или овие вашите песни се побави за веселење? Сега на една забава во Сиднеј бевме во градот. Интересна забава. Македонско-балканска забава. Значи имаше диџеј за време на неговата музика од 2 сати. 1 сат имаше македонска поп-рок музика. И јас дури бев изненаден. И од Владко Илиевски, и нашиот дојен Стефановски, и од Каролина Гочева, и од Дарио, и од сите тие хитови, хитмейкери што ги познавам јас. Уште почетно ми беше што ја гледав реакцијата на луѓето, на гостите, затоа што имаше и од Кина, имаше од Јапонија, имаше англичани, имаше ирци, имаше срби, имаше хрвати, нормално македонци. Голем дел од сета таа публика ги пееја тие песни. Ти ги само ти, ти ми лежиш на срце, ти само ти, љуби ме нежно, љуби ме. Чао, ве сака Маријан Коцев.